На иницијатива на родителите и вработените во Основното училиште Раде Кратовче, како и секоја година, така и оваа ќе се организира ревијален хуманитарен натпревар, кој оваа година има хуманитарен карактер. Наредната недела ќе се одржи натпреварот, а организаторите до крајот на оваа недела ќе одлучат во кој спорт ќе се натпреваруваат. Нашето училиште секоја учебна година некако прерасна во традиционална манифестација, која овие месеци ја одржуваме и оваа година, наредната недела ќе се одржи ревијален хуманитарен натпревар. Натпреварот е по иницијатива на наставниците и родителите од нашето училиште. Тоа е спортски натпревар, ќе видиме, ќе одлучиме дали ќе биде во кошарка или фудбал. Ќе се одржи на 19.11.2014 година во салата на ОУ Свети Кирил и Методи во 18 часот. Картите се со символична цена од 30 денари, еден апел до сите граѓани, хумани луѓе, да повелат на настанот на кој што освен интересниот натпревар, кој стварно е со спортски дух меѓу родителите и наставниците, ќе има и еден забавен карактер, ќе учествуваат нашите ученици со музичко-ритмички точки, ќе имаме учество на КУТ Руен, ќе имаме учество на најголемата група од Клон 4 од градинката Павлина Велјанова. Инаку, најбитното да кажам дека собраните средства, се надевам дека ќе бидат повеќе, ќе бидат наменети за нашиот сограѓанин Даниел Митков, на кого сите знаеме, целата јавност подолго време запознаена, му е неопходна парична помош да изврши операцијата и секако мотото е: подадете рака и донирате за Даниел Митков, повторно да ја почувствува радоста на животот. Натпреварот ќе се одржи во спортската сала на Основното училиште Свети Кирил и Методи, а картите кои ќе се продадат ќе бидат наменети за помош на кочанецот.